Потпишувањето на меморандум за соработка со општина Чајатина ќе значи воспоставување на нови релации помеѓу двете општини во областа на туризмот, спортот, младите и слично, истакна секретарот на општина Куманово Емилија Сларидис Јаневска по свечената седница одржана по повод Денот на град Чајатина, на која присуствуваа претставници на локалната самоуправа и на училиштето Карпош. И основното училиште Карпош од село Уминдол ќе соработува со основното училиште Димитрија Туцовиќ од Чајатина врз основа на потпишан меморандум за соработка и збратимување. Училиштето Карпош прв пат во своето речиси 100-годишно постоење се збратимува со училиште надвор од Македонија, изјави директорот Мирослав Димевски. Иницијаторот на соработката меѓу Куманово и Чајатина, Република Србија, е кумановецот Маријан Стошевски. Ова соработка отпочна лани во 2024 година, кога нашите претставници направија репортажа за Златибор и денеска дојдовме до овој свечен чин да го потпишеме меморандумот за соработка. Од посебно значење е бидејќи општина Куманово, иако е поголема општина од Чаетина, сепак може многу да научи. Денеска видовме тука една одлична презентација како една мала општина може да постане сама по себе одржлива и развиена. Ние немаме планински туризам, меѓутоа имаме бански туризам, па така да можеме да воспоставиме нови релации во соработка во туризмот, спортот, младите и се надеваме на многу подобри релации. Na nama je sada da probamo da ponovo uspostavimo sa dole najnižih nivoa, jer ljudi su ti koji spajaju i razdvajaju. A ako mi učinimo svako od nas nešto malo na mikroplanu, možemo očekivati u budućnosti da se povežemo, da razmenjujemo ta iskustva, jer slični smo i po mentalitetu, i po navikama, i po jeziku. Nisu velike razlike, razumemo se kad pričamo i nema poteškoće u tim jezičkim barijerama. Ima puno smisla da se bratimimo i neka to bude i naša ponuda da razmenjujemo ta iskustva i posete, prvo preko škola i sportskih organizacija. Кога се реализира една прекрасна идеја како што е збратимување, впрочем, се збратимуваме и правиме нови мостови на соработка, промена на искуства и така натаму. Чаетина е за нас еден пример дека мало место може да прерасне во големо и во квалитетно место и на живеење и на работење. Искуствата на директорката и на персоналот кои работат и сами рекоа дека, впрочем, може да се споредат со сите големи општини, со сите големи училишта, затоа што работат вредно, посветено, а и местоположбата нивна е таква, но и ние не заостануваме. И ние имаме убава местоположба во нашето училиште, така да ќе ги следиме добрите примери кои тие ги постигнале и патот по кој оделе за да стигнат до овие бројки и овие успеси во општината и во училиштето, се надевам дека ќе ги следиме. Исто така е многу битно и значајно за размена на искуства, знаења, нивниот начин на водење на педагошките евиденции, на сѐ она што значи образование. Ова ни е прв пат, прв контакт со нив. Тие имаат искуство и со словенска училишта од Словенија. Дадовме едно позитивно мислење за тоа и би сакале и ние во иднина да се збратиме и со уште некое училиште од бившите југословенски републики, затоа што сепак ние имаме некоја традиција на заедничко живеење и учениците ќе стекнат искуства, ќе може да направиме размена на ученици, што ќе значи многу и за децата. Pa meni je čast i zadovoljstvo što su se stekli uslovi da potpišemo memorandum o saradnji i bratimljenju, jer naša iskustva govore da su to neke pozitivne stvari, jer već nekih dve i po decenije mi imamo saradnju sa našom braćom Slovencima, sa pobratimskom opštinom Ozirje, tako da sad malo krenemo sa saradnjom na jug, tako da je ovo prvi put da sarađujemo sa našom braćom Srbima iz Makedonije, tačnije opštinom Kumanovo, odnosno selom Umindo. Ja ću ovo iskustvo preneti na moje zaposlene, na kolektiv i nadam se da danas ovo što potpišemo, to je samo početak neke saradnje i da ćemo jednog dana to proširiti i na učenike i da će prerasti i postati tradicija.